првата нуклеарна бомба лансирана во Вселената. Во 1962 година Американците извршиле серија тестови со ракети наменети за лансирање атомска бомба во Вселената. Тие сакале да ги проценат деструктивните механизми и интеракцијата на експлозијата со магнетосферата на Земјата. Операцијата била лансирана како одговор на советската најава за тригодишна забрана за нуклеарно тестирање, а проектилите биле лансирани во Тихиот океан. Американците успеале да испробаат бомба од 1,4 мегатони во Вселената, дури 500 пати помоќна од онаа фрлена на Хирошима. Експлодирала на надморска височина од 400 километри, приближно таму каде што денес се наоѓа Меѓународната вселенска станица, што не значи дека блицот не бил видлив на Земјата. Научниците однапред знаеле дека нуклеарната експлозија во Вселената се однесува поинаку од онаа на Земјата, без печурка или двојно сеење. Луѓето не го чувствуваат ударниот бран и не слушаат никаков звук. Има само светла кои се чини дека ја менуваат бојата, додека наелектризираните честички од експлозијата се туркаат низ атмосферата. Како што магнетното поле на Земјата го фаќа ионизирачкото зрачење, создава нов појас на вештачко зрачење кој бил посилен и подолготраен отколку што предвидувале научниците. Овој неочекуван појас, кој траел најмалку 10 години, го уништил Телстер 1, првиот сателит кој емитувал ТВ сигнал во живо, и Ариел 1, првиот британски сателит.